година имаме рекордно зголемување на површини на договори. Така да, склучени се 15.000 хектари под површина, 35, 227.000 договори имаме и негде се очекува да приносот од 31 милион 575.000 килограми тутун. Зошто толку многу нагло се зголеми интересот? Па, интересот е зголемен ради тоа што оваа култура, да речеме, во земјоделието е најдоходовна и се врз основа се работи за приходот. На подобро платена култура од тутуно во моментов немаме и така да сите земјоделци, тутунопроизводители се изголемува површината баш врз основа на што е зголемена цената за откуп. Откупувачите за сега не нудат зголемување, минимално е. Како ќе се изборите, производителите очекуваат барем 500 денари килограм, па и повеќе. И ние сме нон-стоп сме во контакт со откупувачите, така да, значи, секој состанок со нив е барање за поткревање на цената. А тоа очекуваме, да речем, пред почетокот на откупот, со анекс договори да ги коригира цените. Ако не ги коригира цената, тогаш мислиме дека ќе продолжи исти откуп како ланската и предланската година, негде околу само прва класа да. Очекувате ли намалени цени на вештачките ѓубрива со намалувањето на маржата? Сѐ уште ништо не е официјализирано и не е стапено во сила. Што се случува? Да, и тоа е веќе официјално и вчера имав контакти со земјоделските аптеки, да, снижени му се цените на ѓубривата. Да, тоа е околу 5% на вештачките и 10% на органските ѓубрива. Тоа е пак благодарение на владата, на министерството, на министерот Цветан Трифоновски, да сето тоа да се помогне на тутунопроизводителите. А кога ќе се исплаќаат субвенциите, до каде е таа ситуација? Во тек е изработката на налозите за исплаќање за субвенциите, значи до крајот на месецот ќе се изработат тоа и ќе се исплати субвенцијата за сите тутунопроизводители. Колку имаше склучени договори лани споредено? Негде споредбата, зголемувањето од ланската реколта е негде околу 10%. Лани беа 14.000 хектари, сега се 15.000 нешто. 33.000 договори беа, сега се 35.227. А килограми беа лани 26, годинава имаме рекордно 31 милион и 500.000 килограми тутун. Значи, повторувам, значи, ова рекордно производство ќе биде оваа година за тутун. Јас сум Трајковски Миле, село Малокојнари, тутунопроизводител, еве, скоро втора година ми е. И така, сега, еве, лани имавме 40 декари, годинава мислиме да имаме фазла, 80 ќе биде. Зошто го зголемивте производството? Па го зголемивме, најголем капацитет од тутун имаме, најголем чар. И затоа го зголемивме. Што очекувате, еве, сега е расадопроизводството, кога ќе почнете да садите и што? Па, очекуваме сада некаде 7-ми, 8-ми мај тука некаде. Така ни е планот. Каква година очекувате? Па добра година мислиме, мислиме да биде тутун некаде, да биде до 500 денари со субвенции, 600 денари, 620 ако може. Исплата. Тоа ни е исплатата, да видиме како ќе биде. Па година може зголемиме количини пак, како годинава што зголемивме. Лани има 40, годинава 80, година може и понатака, ќе гледаме, ќе правиме. Како ќе биде работава. Зависи цената тоа? Па цената зависи, најбитно. Како сте задоволни цената сега? Со цената добра беше, али сега, пошто покачува нафтава производство, очекуваме влада до 500 денари со субвенции, 600 денари тутун. Тоа бидиме, најсреќни бидиме тоа ако види. Најавено е да се намали маржата на вештачките ѓубрива. Што ќе значи за вас, ќе бидат, Па се што е намалено, се добре да за нас ќе биде. Се ни е убаво.